Шест нови пациенти се хоспитализирани во Тетовската клиничка болница. Бројката на заразени кои се лекуваат се искачи на 32. Состојбата со ковид станува сѐ посериозна. Вирусот е веќе со широко распространета трансмисија, алармираат во Центарот за јавно здравје. Веќе нема кластери, значи почнува пак градот Тетово да се наоѓа во широко распространета трансмисија. Сите се кластери, фамилијарни кластери поврзани со семејни ивенти, тоест настани. До 6.7. сме имале шест лица на домашно лекување. Последно вас кога ви давав изјава, ние имавме шест лица на домашно лекување, сега имаме 220 лица. Значи, тоа е еден месец. Од вчера пациенти има и во модуларната болница. Засега таму има уште десетина празни кревети. Доколку има потреба, ќе се обезбеди простор и на други одделенија. Персоналот е мобилизиран. Веќе бројот е зголемен. Апсолутно енормно е зголемен. Меѓутоа, ние веднаш со, овај, со помош на директор, на нашиот менаџер, успеавме, нели, да ангажираме други од другите бранши, нели, од другите одделенија, така да персонал има. Директорот дал наредба вчера да се прекинат сите годишни одмори. Најверојатно тоа да може да е и од страна на министер наредба. Не сум сигурен. Иако состојбата во Тетовско е алармантна и веќе се чувствува голем притисок и врз клиничката болница, надлежните сѐ уште не размислуваат да воведат рестриктивни мерки.